Почитувани гледачи, гостим во вестите на програмата на ТВ каналот ВИС е Катерина Бенинова, режисер. Со неа ќе поразговараме на една интересна тема, односно проект. Станува збор за струмички народни приказни. Добре дојде во вестите на програмата на ТВ каналот ВИС. Добре најдов. Ајде да ги запознаеме нашите гледачи. За каков проект станува збор? Па, станува збор за проект кој што долго време не би се подготвува и се појави како потреба за тоа да се овековечи народното творештво, посебно струмичкото народно творештво, кое што нели се собирало од години и години, од човек на човек, од дедо на внук. Се пренесувале од колено на колено. И тоа е и основната идеја на самиот проект. Проектот е финансиран од Општина Струмица и сега за сега е многу подржан од сите луѓе. Значи, сите што разбраат дека се работи проектот, зборуваат за него со многу големо задоволство, затоа што тоа до сега се нема случано кај нас. Почнавме веќе со снимање и се надеваме до крајот на оваа година дека ќе снимиме 5 епизоди, односно 5 струмички приказни. Така. Во однос на тоа, интересен е и насловот струмички народни приказни. Дали тоа значи дека приказните кои што ги снимате се токму од струмичкиот регион? Да. Значи, станува збор за, значи, стрикно за приказни кои што се пренесувале и се говореле од колено на колено само во струмичкиот регион. И затоа и приказните се снимаат на струмички говор. Така. Веќе, како што напомена, се снимени неколку сцени за од овие приказни. Како поминавте? На кои локации снимавте? Значи, снимавме веќе една епизода, поточно една приказна е снимена, Маро Керко. Снимавме во Старо Конјарино, поточно на фамозната воденица, и снимавме во селото Раборци. Така. Кои се вклучени во овој проект? Па на овој проект работиме околу 30, може и повеќе луѓе, зависи од приказната колку ликови има, нели, и колку луѓе се потребни за да се изреализира. Во овој момент сакам исто да се заблагодарам и на Народниот театар во Струмица, кој што ни е од голема помош, поточно околу костимите, и од глумците кои што се вработени во театарот. Сите кога разбра за проектот, со големо задоволство и ги прифати улогите, затоа што тоа е еден култен проект кој што нели ќе се екранизира и ќе се гледа со години нанапред. Така. Исто така, мора да ги запознаеме гледачите и во однос на сценаријата, односно на самите приказни. Кои се ти помага за да дојдеш до овие текстови кои што ќе бидат застапени во приказните? Е, па вака, значи, текстовите се собирани со години од Иван Котев, така, наш познат, нели, собирач на умотворби, приказни и така натаму. А драматизација на самите приказни го прави Сузана Мицева заедно со Иван Котев и нормално, нели, со моја и со наша помош на цела екипа, се со цел да се долови тоа што е напишано во самата приказна. Колку во однос на тоа ќе обработите приказна? Имате ли некоја бројка? Да, значи до нова година планираме да екранизираме околу 5. Сега све зависи, нели, и од временските услови. Така. Да не ни фати некоја ладно. Ептен некоја ладна зима. Да. А за другата година имаме планирано уште 10, така да, значи, вкупно околу 15. Се надевам дека ќе можеме да снимаме повеќе, но сега за сега се работи на 15 приказни. Така. Она што ќе ги интересира гледачите е кога ќе имат можност да ги видат во етер овие приказни. Имате ли во план временска рамка? Да, да. Значи, првите 5, се надевам, нели, дека ќе се снимаат до крајот на оваа година, треба да се пуштат во етер пред нова година. Така да гледачите имаат таа можност да ги гледаат и за нив се и прават. Катерина Бенинова, работиш како режисер на овој проект. Што значи за тебе сето ова искуство да бидеш дел од еден ваков проект во кој обработувате теми кои што се дел од самото струмичко поднебие? Епа, ова е многу важен сегмент од повеќе причини, заради тоа што со овој проект ние всушност го зачувуваме целото наше нели творештво. Кој постепено може би изумира веќе. Да, па баш и тоа е главната поента. Тоа раскажување од дедо на внук, од баба на внук, почнува веќе, нели, да исчезнува. И затоа, нели, најдобрата финта, да кажеме,
е да истите да се екранизираат, се со цел да се зачуваат и да може да се пренесуваат колку што е можно повеќе. И да им се покаже на едните генерации дека овој регион навистина располага со големо творештво. Многу богато творештво, да, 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 да. Она што е исто така специфично дека во сите приказни ќе биде задржан струмичкиот диалект. Да, значи во сите приказни се зборува само на струмички говор. Говор, така. Да. Јас ти благодарам што беше дел од вестите на програмата на ТВ канал Удвис. Ги запознавме гледачите за овој интересен проект и се надвам дека не само 15, туку и многу повеќе епизоди ќе излезат од овие струмички приказни. Ова, почитувани гледачи, беше Катерина Банинова, гостин во вестите на програмата на ТВ канал Удвис. Овде ги завршуваме вестите од регионот.